калчо лигата и сега дали имаш играње со рака овде на Самуел и дали е тоа пенал за екипата на Бари. Еве голема шанса за домашните да дојда до водство. 59-та минута од средбата покажува на белата точка Роберто Розети, му покажува и жолт картон на Самуел. Еве го тој момент. Меджорини биеше силно, играше со рака Самуел, може би немаше директна намера, но имаше играње со рака и голема шанса сега за Бари да дојде до водство. Барето и Цезар. 1-0 за Бари, 60-та минута. Какво изненадување на Сан Никола, но Бари ја заслужи оваа предност. Еден спрема нула, седми гол за Барето во својот 16-ти настап и ќе дојде ли до 6-та едно по друго победа пред своите гледачи. Бари во шампионатот на Италија на последните 5 меча дома, 5 победи на последните 14 средби пред своите гледачи. Домашните и натаму апсолутно офанзивни. Еве сега нова шанса е, овој пат нема пенал или има уште еден. Втор пенал за Бари, 62-та минута. Жолт картон за Лусио. Каква шанса сега нова за Бари да дојде повторно до водство, но мислам дека овој пат сгреши судијата Розети. Паризи падна во 16-тникот на Интер и не се двоумеше многу Розети. Еве го тој момент уште еднаш да погледнеме, но имаше контакт, сепак имаше контакт и пред супер шанса е Бари за убедлива предност од 2-0. Го совлада Бари и Лацио, а сега Барето повтор пат сигурен, 63-та минута за водство од 2-0, негов 8-ми гол, второт пенал вечерва. Бари го совлада Лацио, реков го совлада и Јувентус дома со 3-1. Еве пред пораз е Интер од Бари или пред победа е Бари против Интер, против големите тимови сезонава Бари игра извонредно дома. Инаку во првиот дел од годинашното првенство Снајдер и сега силен удар на Балотели, Пандев 2-1. Горан Пандев, првенец во дресот на Интер, 68 минута, 9. Горан Пандев, трет настап, прв гол за Интер. И се враќа надешта кај шампионот на Италија. Еве го Пандев и неговиот гол. Браво за Милито, ке беше во офсайд. Одлично чувство на аргентинецот, му дозволи на Пандев да заврши ова акција. Горан Пандев, прв гол во дресот на Интер. 2-1, 69-та минута. Снајдер, Пандев, еве нова шанса, Пандев, има ли пенал? И така е. Пенал сега за Интер, трет пенал вечерва на овој надпревар. Браво за Горан Пандев, инспиратор може би на пресврт. Бонучи, жолт картон. Горан Пандев му донесе пенал на Интер, го постигна и единствениот гол за Интер вечерва. Да погледнем уште еднаш стартот на Бонучи и имаше овде прекршок чист. До 2-0 предност дојде Бари со два гола на Барето од иста ваква ситуација од пенал. Милито, 2-2, 74-та минута, каков надпревар, како да не знае Интер да одигра некој мирен надпревар, се ова шокантни средби. Милито, 74-та минута од пенал. Трет пенал на мечот беше ова, 2 за Бари, 1 за Интер,
2-2. Прекрасни 15-ти на минути на средбата во Бари на Сан Никола.